Жално е што Менде Диневски не е информиран дека во Битола со години постои бизнис стартап центарот, во рамките на кој од 2007 година наваму се реализираат различни проекти за поттикнување и финансиска поддршка на претприемништвото во Битола. Неинформираноста на кандидатот на СДСМ е навреда за заложбите на општината и градоначалникот Владимир Талески, кој за потребите на проектот уште пред 6 години ја отстапи зградата на урбаната заедница Велјко Влаховиќ во центарот на Битола. Неупатеноста на Диневски не само што е навреда и за над 200 претприемачи кои досега започнале сопствен бизнис, туку претставува негирање на заложбите на странските донатори и партнери како што се американската агенција USAID или холандската Спарк, кои во проектите на бизнис стартап центарот во Битола вложиле околу 3 милиони евра.